тоа што газдите во име на работниците добија финансиски средства, но тие финансиски средства наместо да им ги доделат на работниците, тие ги ставија во својот џеп. А тоа е најтежок криминал што можеше да се случи во една држава. Добиените средства, наменски добиените средства, газдите ги узурпираа и ги ставија во својот џеп, а сето тоа е заслуга само заради тоа што министерката претходна на ова министерство овде позади нас, господјата Царовска, не го прифати формирањето на едно координативно тело, кое што ние со колегата го побаравме пред едно година дена и на тој начин ќе беа заштитени работниците од еден ваков вид на грабеж од страна на газдите.